господин заменик министр за Министерство за земјоделство, шумарство и водостопанство, одговорот на поставеното прашање од мене во врска со алармантната состојба што е со Тиквешкото езеро, воопшто не ви е јасна и не ви е точна. Зошто? Затоа што воопшто не е стопирано испуштањето на вода низ централата Тиквеш. Тие оделем работат само навечер, односно денски е стопирана централата, не произведуваат електрична енергија и нормално краците и рамиите кога работат навечер и навечер се пуштени сите 4 турбини. За ваше сознание, вчера во достојот, односно котата на Тиквешкото езеро беше 239,9, за да оваа утро, сега доаѓајќи намаќе од Кавадарци до овде до Скопје, е 232,3. Односно, вечерното нивно работење или крадење прави ваков да биде во достојот на Тиквешкото езеро. Во делот на законот за задолжување, јас пак ќе кажам, тоа е моја констатација и стојам на тоа дека 50 милиони евра задолжување за овие вакви проекти се премногу пари и во пракса, во минатото, познавајќи го работењето на Социјалдемократскиот сојуз, дека имаат и лепливи прсти, затоа го велам ова и констатацијата моја е дека парите кои што се наменети за едукација, нели за надзор, консултации и така натаму, ќе бидат многу повеќе отколку износот на овие проекти. Господин заменик министер, спомнавте дека како било во 2012 година. Вие сите се однесувате како да се уште сте во опозиција. Вие ја практицирате власта веќе 4 години, а како технички министри во Министерство за земјоделство, шумарство и водоспанство, со таа пршинска влада можеби повеќе и од 5 години. Време е да се решаваат проблемите, не само во земјоделието, воопшто во цела Република Македонија, но суштински. Не овака, преку законско решение, кое што треба да го мнозинството овде изгласаат едногласно, односно сите да гласаат за, бидејќи толку му е и кворумот во парламентот, преку ова законско решение да се официализира одреден криминал. Времето ќе покаже. Се надевам дека ова што вие го велевте дека ќе бидат продуктивни и добро насочени овие средства кои што ги велевте, но пак ќе кажам дека времето ќе покаже. Благодарам.